Пожарникари, полицајци, жители, сите во потрага по змија. Инцидентот се случил во близина на големиот пазар во Гостивар, каде змијата влегла во моторот во автомобилот кој бил паркиран. Собственикот на автомобилот, Opel Astra, откако ги завршило врските околу пазарувањето при ваќањето кон автомобилот, ја забележал змијата како излегува од просторот кај предното тркало. Плашејки се да не биде каснат, настанот го пријавил во противпожарната единица и полицијата. За кратко време, тие започнале со пребарување на возилото, а се приклучиле и граѓаните кои биле во близина. Змијата влегла во моторот, а пожарникарите интервенирале со вода, но не успеале да избркат. По неколку часови обид, на крајот пак службата го пренесе возилото надвор од градот, надевајки се дека змијата сама ќе го напушти автомобилот.